Као ги стигнеме? Со воз? Не мислиш дека може со точак да стигне? Многу пари за храна ќе потрошим. Ја ќе ослабам, нема да ме познаат. Речат, не си ти фараонот. Спиење, јадење, патот до пирамидите. Плажи знаеш? Никви знаеш. Ова лето, помини го фараонски со Савана. Неодоливи понуди со чартер лет и сместување во екстра луксузни all-inclusive хотели со цени од само 335 евра. Па да, бе!